Нема пропусти во третманот на пациентката во Штипската клиничка болница, утврдила Комисијата за контрола на квалитет и етички прашања. За смртта на 26-годишната родилка од Делчево, која почина на Карел во Скопје, а била донесена во лоша здравствена состојба од Штипската болница, денес од Државниот здравствен и санитарен инспекторат најавија вонреден инспекцијски надзор. Во болницата влегува инспектор кој ќе го истражува случајот, а информацијата ја потврди и министерот Меджити. Тоа што го направив, што е моја одговорност, денеска лично од Сабајли иницира вонреден инспекцијски здравствен надзор, инспекцијски државен санитарен и здравствен инспекторат, и кога ќе имаме конкретен извештај, тоа ќе го споделиме веднаш со вас, почитувани новинари. Во писменото известување од Штипската клиничка болница пак стои дека родилката е примена на одделот за гинекологија и акушерство за вчера околу 10 часот и 20 минути за породување. Меѓутоа, десетина минути подоцна, пациентката колабира со ниска тензија, немерлив пулс и знаци за шок. Веднаш е внесена во операциона сала, направено итно породување со царски рез на бебето, кое е веднаш транспортирано на детска клиника, а поради големата количина на крв во абдоменот, четворица хирурзи почнуваат операција за спас на пациентката. И покрај дадената крв и крвни деривати и операција, пациентката предоперативно, за време на операцијата и постоперативно е со тешка клиничка слика и хемодинамиски нестабилна. Четворица хирурзи од Штипската болница се бореле за животот на пациентката, пошто конзилиумот од двајца анестезиолози, двајца гинеколози и четворица хирурзи одлучуваат пациентката да биде префрлена на Карел во Скопје за понатамошен третман, каде што и почина. Новороденчето на родилката е примено на детската клиника во Скопје, ставено на механичка вентилација, но директорката Чолаковска за телевизија 24 вели дека во моментов бебето е со стабилни витални знаци. Новороденото е донесено интубирано претходниот ден. Денес е старо 48 часа на механичка вентилација. Во моментот со стабилни витални параметри. Што е причината за смртта на родилката и дали од страна на докторите е постапено според медицинските протоколи? Најверојатно ќе се знае откако ќе бидат готови и останатите анализи од надзорите, а сите одговори се очекува да се добијат од воредниот инспекцијски надзор.